я хірург, оператор, колку тежам добро знам, оперирам за девизи, ви кажу вам, немам срам, некој сака да ми даде, некој веднаш вели не, ама и тој ќе ми тропне на моето пенџерче. Некој сака да ми даде, некој веднаш вели не, ама и тој ќе ми тропне на моето пенџерче. Тивко, тивко, ќе ти кажам, тебе и наснајка ти, само 600 евра тражам, да ја спасам мајка ти. Тивко, тивко, ќе ти шепнам, да ја чуеш цената, веднаш ќе ја оперирам, пред да дојде смената. Тивко, тивко, ќе ти шепнам, да ја чуеш цената, веднаш ќе ја оперирам, пред да дојде смената. Нема джабе да ја пипнам, не сум од вселената, штом ќе платиш, јас ќе рипнам, да ја спасам жената. Ако умре, ќе ти вратам еден дел од парите, добиваш и специјален попускај гробарите. Ако умре, ќе ти вратам еден дел од парите, добиваш и специјален попускај гробарите.